Почитувани, днешната пресконференција е со цел да ја запознаеме јавноста подетално за тоа во каква катастрофална состојба ја наследивме болницата од претходното раководство. Сакам да истакнам дека како ново раководство во иднина ќе посветиме посебно внимание на подобрување на здравствените услуги се со една цел да имаме задоволни пациенти како од Прилеп, така и од околните места кои во Прилепската болница ќе добиваат квалитетна услуга и нега. Во овој момент морам со големо жалење да истакнам дека наследивме огромен долг. Во врските кои ги има, ЈЗ Обшта болница со проширена дејност по разни основи изнесуваат речиси 193 милиони денари. Во интерес на времето, само дел од врските кои болницата ги имаме со цел граѓаните да добијат слика за тоа како се работело изминатите години. За исплата на јубилејни награди и отпремнина за вработени, имаме обврски кои изнесуваат скоро 3 милиони денари, а не се платени до ден денес. Парични обврски, според извршените решенија, изнесуваат 18 милиони денари, а според нотарски платни налози изнесуваат 25 милиони денари. Или само по овие два основи имаме повеќе од 40 милиони денари. Се трошело скапи телефони, поточно најнови айфони, на два електрични тротинети. Односно, трошено е за 73 мобилни броеви, кои не се сметководствено евидентирани, а за тоа каде завршиле, ќе треба да утврдат органите на прогон, за што се известени и пријавени од наша страна. За 2024 година, до месец август, утврдивме дека повеќе од 6 милиони денари се потрошени во готовинско плаќање, директно од касата, високи суми на некои фиктивни лица. Ваква уплата е извршена, например, за косење трева, без да се изготви соодветно фолио, без да има некаков договор или да биде платен персонален данок. Се организирали родендени по игротеки. Исто така, истите се плаќале од касата. Затекнавме големи суми за ресторански услуги и репрезентации, фактурирани од повеќе ресторани од Прилеп, кои се книжени на конто кујња. А ова конто се подразбира храна за пациенти, се јаделе пици, пастрмајли, се пијале виски, вино. Исто така, се плаќале високи аванси на фирми за споредни услуги. Верували или не, една иста фирма фактурирала високи суми на фиктивни фактури за услуги, како поправка на ѕидови, поправка на машини за перење, чистење на клима уреди, косење трева, дезинфекција на подови, едукација на медицински сестри. А ниту една медицинска сестра во болницата не е запозната со таа едукација. Со еден збор фирма за се. Додека тековните обврски на болницата не се подмирувале и за кои моментално се соочуваме со огромни натолажени долгови и притисок од извршни решенија. Следна забелешка што е забележавме. Од еден прилепски бутик се фактурирали високи суми кои се подмирени од болницата за услуга, одржување на облека. Вршени се фиктивни транспорти на име службено патување. Така само за месец јули извршени се повеќе од 70 транспорти. Болницата исто така плаќала за семинари во странство. Извршено е бришење на ставка во износ од повеќе од 1,5 милиони денари на име промет од пост терминали. Детектиравме пишување на прековремени сати последователно на повеќе исти лица. И тоа селективно, за кои се исплаќали огромни износи на таков начин со корекции за истите да не бидат видливи во пресметките за плата. Ова се само дел од огромните парични обврски кои ги има болницата за намирување по најразлични основи. Оставам граѓаните сами да проценат за тоа колку недомајчински се работело и трошело изминатите години. Сакам да известам јавност дека за сите овие работи, како и за многу останати, кои нема да ги презентирам денес, заради интерес на времето, известени се надлежните институции
и започната е масовна истрага от надлежните органи и дека ќе ги опфати сите оние кои се огрешиле пред законот. Зашто се надеваме ќе следува и одговорност. На нас, како ново раководство, вклучително и аз како веде директор, останува да се бориме со сите предизвици, вклучително и со огромниот долг кој го наследивме. А секако, наша најголема мотивација ќе биде да возможиме прилепчани и жителите од околните места да добијат установа во која ќе препознаат квалитет и квалитетни здравствени услуги. Ова се дел од една ситница што најдовме во досегашната истрага. Фискална сметка за роден ден. Kids Party. Поправка на перална залишта 31.000 денари. Поправка на електрична мрежа 35.000 денари. Поправка на перална 30.000 денари. Чистење клима уред 30.000 денари. Чистење дворна површина 48.000 денари. Чистење подрум 60.000 денари. Едукација на сестри по 60.000 денари неколку, а ниједна сестра не е поедена на едукација. Дополнително чистење на здравствен дом 60.000 денари. Чистење тоалети 55.000 денари. Дезинфекција на ходници 60.000 денари. Чистење на стара брза помош, никогаш не исчистена, 53.000 денари. Крпење и расување ѕидови 40.000 денари. Чистење тоалети 59.000 денари. Чистење амбуланти 60.000 денари. Дополнително чистење здравствен дом 60.000 денари. Чистење клима 20.000 денари. Дезинфекција на ходник 60.000 денари. Дополнително чистење на внатрешни скали 60.000 денари. Крпење ѕидови 24.000 денари. Одржување на облека во еден бутик по 12-13.000 денари. Исто така најдовме договор за јавна набавка на стоки и лепи бели печива. Верувале ли не, лебот се купувал по 37 денари. 26.000 парчи на леп, бел тип, леп бел тип 500 пченично брашно 26.000 количини по 37 денари. Геврек геврек 32 денари. Ова се само дел од што ви го презентирам. Дел голем дел веќе е даден на полиција, на обвинителство. Истрагите се во тек. А услугите се направени? Услугите се направени, услугите некои се направени, некои не знаеме, не можеме да откриеме дали се направени. А што подразбира оно одржување на облека? Хемиско чистење. Не прави фирмава што ја читам овде хемиско чистење. Е, повелете ви, разгледајте ги. Лукас. Лукас не одржува облека. Ја не знам дека друг Лукас. А голем дел од овие се авансно плаќани без без да се изврши услугата. Фиктивно. Авансни прави плаќање. Фиктивно, ако не се извршила услуга фиктивно за не се фиктивни, значи авансно пред да се изврши услугата. Унапред. Директор сигурно љупча. Авансно плаќање. Дел се извршени, дел не, а овие се неплатени. Ние имаме побарување за плаќање. Нешто е платено, нешто не е платено. Битно имаме ние побарување за да платиме. Што подразбира тоа, ја не знам. Пушти ги вама блокира и сите обврски ќе бидат подмирени. На еден брифинг пред две недели, овде ни рековте дека треба да остварите средба со министерот Таравари. Дали до таа средба дојде? Што разговаравте, како разговаравте, какви се ставовите мислењата од Министерството ресорно за состојбата во болницата? Остваривме средба со министерот Таравари, запознате со состојбата на болницата и се надеваме дека ќе изнајдеме решенија. Исто така имаме средба и со фондот,
кои ќе направат напори да ни помогнат за сметката да се одблокира. Министерот Таравари повеќе се интересираше за персоналот, за вработените и за апаратурата во болницата. Како моментално функционирате со услугите на пациентите? Дали има некој проблем тука во моментов или нема? Со услугите на пациентите функционираме стандардно, значи немаме проблеми. Работата си е континуирана. Немаме застој во... Иако е сметката блокирана, немаме застој со набавки по различни основи. Пациентите секојдневно се обслужуваат за сите дневни потреби. Ќе има многу истраги, велите. Дали влезе полицијата тука, обвинителство некој? Да, влезени се. Минати ве две недели полицијата е влезена и ги прибавува доказите. А велите имате и план, бидејќи се гледа дека, барем со ова што сте готвили до сега, дека се направени навистина многу, ајде да речеме, нечесни, неправилни работи. Кој е планот, како да излезете од ова, бидејќи велите, во моментове блокирана и сметката, пари нема, извршителите ви се на глава, за ви дишат во вратот. Кој е планот, како да се... Правиме со договори со фирмите кои имаат побарување од болницата за плаќањата да бидат одложени. А со нашето домаќинско работење, ние ќе имаме средства понатаму да ги исплатиме. Има расположение тако? Од некои фирми има расположение, од некои и тие се во незавидна ситуација и си имаат побарување за средствата. Освен овој сегмент, на што друго ќе насочите вашата енергија како менеджерски нов тим со оглед на тоа да дава услуги болницата и кои се приоритетите за наредниот период? Во наредниот период ќе имаме подобрување на здравствените услуги за пациентите. Очекуваме сега овој период неколку донации од повеќе фирми, од Прилеп. Затоа ќе бидете нахнадно обавестени. Исто така ќе имаме набавка на неколку апарати од Министерство. Затоа се изборивме да добија Прилеп. И тоа ќе го дознаете во следниот период. Разговарано е со сите раководители на одделенија за нивните потреби и она што не се случувало во минатиот период, немавме зголемување на здравствените услуги. Следниот период се надеваме дека пациентите нема да мора да патуваат во соседните градови, во Скопје, за тие здравствени услуги. Дека тие ќе се извршуваат во Прилеп. Во однос на вработувањата, вработувања кои што беа најавени уште од минатата година, персоналот кој што работи тука, а не е вработен, имаше најава од страна на министерот дека ќе има пред нова година и после нова година. Немам одговор за тоа, не сум запознат од министерот, се уште немам информации за тие работи. Прочитавте денови негде дека тие празните амбуланти ги издавате и колку се, што се, нормално во... Предпоставам законска процедура со лицитација и така натаму, само друго законодавство. Тие амбуланти се издаваат секоја година, се... Какви се шансите за други приливи од овие официални приливи да ги имате во болница, на пари се подразбери и услуги? Како што е ова или нешто друго и така натаму, не знам што. Приливите се стандардни. Очекуваме дека буџетот за следнава година со нови услуги, дека ќе ни се зголеми. Расходите е битно што ќе ги намалиме. Приливите се во голема мера се стандардни. Кои се тие нови услуги? Нови услуги што ќе ги понудиме на граѓаните, нови методи. Па со новата апаратура ќе имаме и нови услуги. Во различни одделенија. Дали тука може и да се надеваме за она што спомнавте за срцевите болни да се прават стентови тие работи? Тоа ќе биде во иднина. Еден треба да се направи проект. Тоа ќе биде во близка иднина. Кој кадар недостасува и дали има основа она што министерот најави дека од приватното ќе може да доаѓаат здравствени работници во јавното здравство?
Што недостасува, како кадар, како сте со кадар? Кадар недостасува по сите гранки, по сите одделенија. Од Министерството имаме најава дека приватните специализанти ќе се вработат до крајот на оваа година. Точната бројка не ја знаеме кој се кој има конкурирано. Тие огласот е од Министерство за здравство, не од болницата. Имаме контакти со некои доктори од Прилеп што се на приватна специализација и што се желни да се вработат тука. Значи имаме такви луѓе. Дали има? Не е голем бројот, меѓутоа има. Дали има невработени општи лекари? Јас имам сознание дека има некои неколку невработени општи лекари во градот, за кои е, не знам од кој причини, претпоставам дека не е тоа од расположение на менеджментот на болницата и на уред за заедничката дејност, туку какви се можностите да се добија согласност за вработување на општи лекари кои понатаму би се развивали овде и би специализирали? За оваа година немаме се уште дозвола за вработување, а за следната година направен е планот за вработување и имаме побарување на 30 доктори. Обшти? Да. А колку вкупно не достигаат лекари и медицински персонал? Како бројка? Секој отделение има потреба од повеќе доктори. Најмногу што недостасува? Најмногу имаме недостаток на рентген, одделението за радиодиагностика, на анестезија. Исто така имаме неколку одделенија каде што докторите се во завршни години од својот работен век ќе заминат во пензија, а нема кој да ги наследи. Тие работи треба виднина да ги изменеджираме за да имаме здравствен кадар.